Добар ден, Тања, иако е прилично раздвижено тука во собранието, во моментов нема никаква најава дека ќе се закаже продолжување на конститутивната седница, каде на дневен ред би се нашла точката за избор на нов председател на собранието. Неофицијално според пишувањата на дел од медиумите на албански јазик во земјава ја постоело големо незадоволство во раководството на ДУИ, особено поради изборот на Артан Груби за прв вице-премиер и Бујар Османи за шеф на дипломатијата. Неофицијално незадоволството доаѓа од скопскиот огранок, односно од огранокот на ДУИ во Чаир, т.е. пратеникот Изет Меджити, како и огранокот од Сарај, каде што како пратеник избран Арбен Зибери, бившиот директор на Центарот за јавно здравје Скопје, воедно и внук на кандидатот на ДУИ за премиер албанец Насер Зибери. Пред малку од собранието излеза пратеникот на ДУИ Исмаили Јаховски. Тој потврди дека денеска продолжување на седницата ќе нема. Воедно во близина на објектот на законодавниот дом беше и Арбен Зибери, но тој не сакаше да даде никаква изјава за медиумите, иако само да напоменам дека на вистина денеска звоневме кај многумина функционери од партијата од Мала Речица, но никој не се јави да не ги потврди или демантира овие информации. Инаку Зибери дали беше вознемирен или не, но тој со своето возило, излегувајќи од објектот на собранието, удри во еден од конусите поставени за регулирање на сообраќајот. Помалку комична ситуација, предлагам да ја погледнеме. Во овие моменти од собранието се очекува да излезе председавачот Талат Џафери, кој најверојатно се очекува да биде избран за старонов спикер на собранието, барем според коалицијскиот договор што го постигна Зоран Заев и Али Ахмети. Очекуваме во секој момент тоа да се случи, па ќе информираме подолу во информативното издание. Инаку оваа кавга во ДУИ се префрли на социјалните мрежи. Предлагам тука да чуеме што напиша високиот функционер од партијата Фатмир Лимани на својот Facebook профил. Ски фактор кажувајќи им го местото на сите без разлика. Владата се гласа или паѓа со двата прста на меѓути. Дека според функционерите на ДУИ, Изет Меджити представува проблем за да се закаже продолжението на конститутивната седница. Откако би се завршила точката на дневниот ред избор на председател на собранието, веднаш потоа би следала и точката за избор на новата влада и формирање на комисијата за избори и именувања. Од ВМРО ДПМН не видовме пратеник тука да влезе или да излезе од објектот на парламентот, но пак затоа големо раздвижување имаше од страна на функционерите на СДСМ. Беше присутен Дамјан Манчевски, тој исто така не сакаше да даде изјава за медиумите, но пак зад камерите сподели дека неофицијално нели ќе се собираат подписи, односно најмалку 20 подписи со кои би се поддржала кандидатурата на Џафери за председател на собранието. Дали сепак постои одредена шанса денеска да продолжи оваа конститутивна седница, останува да видиме, но најверојатно големи се шансите дека тоа би се случило утре, а секако нели останува да виси и прашањето колку е стабилно мнозинството од 62 пратеника. Тоа е се за сега одовде.